Секогаш користам можност последниве месеци, може би последниве години, кога седам со одредени луѓе кои што се делот или да кажеме се блиску до високото раководство на ВМРО-ДПМНЕ, кои до вчера ме гледале како непријател затоа што сум плукал по нивната партија по Груевски, затоа што сметав дека имаше многу аномалии во неговото владење. Но сега е тоа минато, ме правиа дека сум дел од некоја шарена револуција, а ја реално секојаш си бев свој, мислам, си кажував свој мислења, како што си ги кажувам денес, не бев никогаш дел од некоја партија. Немам поминато што се вика праг на, особено не прагот на Социјалдемократскиот сојуз, иако они на времето ме назначија како веде директор. Тоа беа склоп на околности во Шарената револуција, никогаш не бев дел, мислам, ниту сум другарувал со тие джанаци, наркоманчиња, ауспуси кои шо фрла боја на одредени државни институции. Но тоа е добро, го направија одредени куини безбедностни која сакаа да компрометираат некој обично, смислуваат или од полувистини прават вистини или од невистини прават, се обидуваат да направат вистини. Не е важно. Тоа е нешто што е минато. Значи, секогаш користам можност кога седам со некои луѓе кои што се на некој начин во повисоките ешалони на ВМРО-ДПМНЕ, да им пренесам моја лична порака, моја лично гледање со надеж дека ќе стигне до врвот и дека ќе остави некаква трага во нив и дека ќе се најдат на таа линија оној момент кога ќе дојдат на власт за во врска со она што треба прво да направат. Дека ќе освојат најголем број пратеници, ќе освојат, реков нема да лицитирам со бројки, затоа што е тоа не било годарно, не ќе некој да рече дека навијам нешто, но моје мислење, мислам, без разлика што постојат разни пиарови, мислам, левица ќе освоила толку е, значи, факт е да не си играме играчки, ВМРО ќе освои најголем број пратеници. Колку ќе бидат по број, не знам, но ќе освојат најголем број. Мојата порака што сакам да ја пренесам и која што им ја пренесувам индивидуално кога ќе се сретнам, дали случајно на улица, дали ми се гости у емисии, дали сме се виделе на овој или онен начин. Пораката што сакам да им ја пренесам е ова. Прајте што ќе прајте. Кога ќе дојдете на власт, прво и основно што треба да направите, да го вратите достоинството на македонците. Што значи тоа? Тоа значи дека македонците треба да застанете во нивна заштита комплетна. Заштита од домашна пета колона. Заштита од странски агентури кои што тука отвараат разни клубчиња, организации за некакво пријателство, разни невладени организации, чие што главна задача, главен таргет, главна мета, главна цел, сите овие изминати 5-6 години беа македонците. И тоа секогаш кога македонците, испровоцирани од нивниот шовинизам, од нивниот нацизам, фашизам, се обидуваа да си го заштитат своето, да си го заштитат македонството, својот идентитет, кога видоа дека на власт е квислинзи, кои што курги боли за македонците и за македонскиот идентитет, и кои што се тотално посветени на идејата да го предадат собствениот народ. Сите оние кои станаа против овие агентури, разни невладени организации, платени со странски пари, дароварат по Македонија, да го негираат македонството и македонците, да го бришат нивниот идентитет,
преку своите алатки квислинзите од Социјалдемократскиот сојуз. Значи, сите оние кои што застануваа против ниво одбрана на македонството, беа под удар. Дали тоа била комисијата, та онаа фамозна комисија за борба против дискриминација, дали тоа биле некои си бугарски организации за некое пријателство македонско-бугарско кои што нонстоп пуштаат преставки до таа комисија, чие што цел е да прогонуваат македонци, да ги шетаат по судови, затоа што си го бранеле своето. Се бранеле од шовинистичките напади токму на Бугарија, од нивните навреди, од нивното негирање на македонството. Се бунеле против промената на името, се бунеле против бришењето на македонското малцинство во соседните земји што го спроведуваше Социјалдемократскиот сојуз, па така излеговме во очите на светот една, како да ви кажам, абсурдна држава, а тоа и беше целта, со до вчера државотворен народ, кој што замислете нема малцинства во околните земји. Социјалдемократскиот сојуз со гумичка ги избриша малцинството, македонското малцинство во Грција. Истото тоа со, го прави со тоа што со прст не мрдна да бара од бугарите реципроцитет, да го признаат македонското малцинство во Бугарија, особено после 17-те пресуди од Страсбург кои што се во корист на македонците. Не и се. Значи, мојата порака на некои видни, ајде да кажам, членови на ВМРО ДПМН, нели, ти кажам, Керко Сети се снао работава, беше, штом дојдете на власт, под итно заштитете ги македонците. Со сите можни алатки и орудија што ги имате. Тоа значи, распуштате ја веднаш онаа историска комисија за која што ја формираше овај квислинската власт на СДСМ за да се избрише македонскиот идентитет, кој што е платена тамо да преговара со бугарите за нашата историја, за идентитетот, дали Гоце Делчев бил македонец или бугарин, мислам, како да ви кажам. Уште една абсурдна ситуација со која што се понижуваат македонците. Значи, таа комисија треба веднаш да се распушти и со тоа да им се порача и на Европската Унија и на бугарите, дека нешто сериозно се менува во македонското ткиво и дека македонците се спремни да го одбранат она што е крајно загрозено благодарение на владењето на социјалдемократите изминати ве 6 години. Исто така, се надевам ВМРО ДПМН, што му дојде на власт, подитно треба да ги исчешла сите тие разни организации кои што се платени со кој знае какви црни пари од соседни држави, кои имаат цел да прогонуваат македонци кога си го бранат собствениот идентитет, токму од најдолни, најшовинистички, најпримитивни напади од страна на Бугарија, да кажем. Исто така, треба да заземат ригиден став кон секој обид на разни невладени организации да продолжат по разни основи со атак на било кој граѓанин или во Македонија, особено македонците, кога се борат против нивните агенди, вредности кои што ги застапуваат, дали биле тие LGBT, дали не. Аргументирано, не да служиме сите ние кои што ги критикуваме тие нови вредности, таа
нова нормално што ни ја наметнуваат, непостојано да бидеме на удар. Туку тие малку да се осетат на удар. Нека се види кој се. Нека се исчешла од кај добиваат пари, зошто добиваат пари, кој ги има формирано, како ги има формирано, зошто ги има формирано. Македонија мора да го зајакне, да го развие својот имунолошки систем, за да си го одбрани собствениот народ. Јас не велам дека во Македонија едните треба да бидат поеднакви од другите. Дека македонците треба да бидат на пиедесталот заштитени како бели мечки. Не. Сите треба да ги имаат истите права. Право на еднаквост, право на живот, равноправност и така натаму, и така натаму. Но, бидејќи македонците последниве години станаа граѓани од вторет, приоритетот треба да биде да се вратат на позицијата каде што беа предходно заштитени. Значи, ја во собствената држава не треба да се плашам, да се стресувам ако одредени агентури на странски држави преку своји платеници овде, домашни предавници, пета колона, се обидува да ме замолчи. На овој или на оној начин, со закани за тужби, со физички закани, со вакви, со онакви закани. Не! Не! Драги мои идни владетели или идна власт што ќе биде во Македонија. Не, обратен треба да биде муаветот. Тие треба да се плашат овде. Секогаш, кога ќе се обидат да направат атак врз било кој македонец кој што си го брани своето, не навредува, не мрази. Ние не сме таков народ. Ние сме биле со векови, со години на удар на разни шовинистички џукели и иредентистички, сепаратистички шакали кои што се обидувале да земат дел, парче од оваа земја и да не поништат како народ. Македонците не се поврзани со ниту еден геноцид во историјата, со ниту еден масакар, ничим изазван што викаат. Македонците од секогаш биле на страната на праведните народи, на оние кои што се бореле за слобода, за еднаквост, за равноправност. Што не е случај со одредени соседни држави, да се разбереме. Затоа ние не можеме да имаме заедничка историја. И не можеме да имаме заедничка историја. И никогаш нема да имаме заедничка историја. И тоа треба да и биде јасно на новата власт што ќе ја предводи ВМРО-ДПМНЕ. Нема што ние да делиме историја, да делиме јунаци, да делиме Гоце Делчев, овој. Ние не им се мешаме на нивните херои тамо национални што се од времето, од векови. Но ќе си ги браниме нашите, ќе браниме се оно што е наше. И никој да не смее да се дрзне во оваа земја да го наруши комодитетот, достоинството на било кој македонец. Особено ако им е целта да го нападнат, да го повредат, да го понижат само затоа што си го бранал своето. Не, ќе ви повторам,
тие ќе се плашат од нас овде, која се на наша почва, на наш терен. Тие ќе се плашат од нашиот одговор, од нашата реакција на нивните обиди да се замолчат, понижат македонците. Ова, драги мои познаници, пријатели, кои што утре може би ќе седнете на столчињата, на фотелите на власта, јас нема да бидам дел од таа власт, нема да бидам, нема да имам функција, нема да имам да бидам министер, значи нема да, нема, јас лично нема да можам да менувам било што. Дај Боже јас да бев овој, да можев некако да имав моќ да влијам на одредени процеси во држава и така натаму. Јас знам што треба да правам. Но јас не можам, не сум во можност, но како единка, како и сите останати, исплашена за она што може да се случи, за она што се случуваше изминативе години. Ви велам, правите што ќе правите, основното е ова. Сум ви го кажал на неколку души од вас у очи. Немаме ние више ни место, ни трпение за импровизации. Ако отидам јас во Данска, во Германија, во пичке си материне, нема да се осеќам пријатно, затоа што тоа не е мој дом. Таму сум странец, така? Зашто би у собствениот дом да се осеќам ко странец, заробен, исплашен, под, не знам, нон-стоп податак на разни джукели, шакали, којоти, шовинистички, агентури странски од соседни држави. Зашто бе? Зашто да се дозволи тоа и понатаму? Дома македонците има да се осеќаат како македонци, како да се дома, не како да се избркани. Правите шо ќе правите. Е, ви кажувам, збор нема да кажам против вас, било кога, која ќе дојдете на власт, само ако ова го спроведете. Затоа што некој гинел за оваа држава. Дали тоа биле комитите од 903-та, дали тоа биле партизаните, борците од народно-ослободителната борба од 41-та до 45-та, дали тоа биле оние војници и полицајци кои загинаа во 2001-та, оние полицајци кои загинаа во диво населе. Лујеве, некој се заколнал на верност и лојалност на оваа држава или на македонството, кој загубил и животот за да дојдат џукилине предавнички на таче и на тој претходно да распродадат се. Вие ќе дојдете на власт затоа што на народот му прекипе од тие квислинзи и џукели. Сватија каква глупост направија. Уствари не сватија, да сватеа на време немаше да ја направат, но сега сватија каква цена ќе платат заради таа нивна глупост. Не тоа што крадеа. Народот на крадење се навикнал, секоја власт, секоја политичка партија доаѓа на власт, целта е да украде, да стајнеш у џеби напри пола милион, милион, два милиона, пет милиона, десет милиона, сто милиона. И народот го знае тоа. Сите краделе. И сите викаат, ние нема да краде. И спа се краде.
Ама ова, што го направи СДС, не може да се прости. Во наредните 300 прочки нема никој да им го прости. Тие се обележани за век и веково историјата како веле предавници, така ќе останат. Не во некоја заедничка историја што беше во нивните болни умови, во историјата на македонскиот народ ќе пишува: еднаш многу одамна, во 2017 година, дојде на власт предавничка влада предводена од Социјалдемократскиот сојуз на чело со Зоран Заев, кој подоцна беше наследен од овој таче, како ли се викаше името, не му го запамтив, кој што на најдолен начин го ставија собствениот народ на колена пред балканските хиени и крокодили. Тоа ќе пишува за нив. Немојте да дозволите ВМРО ДПМН утре да дојдете на власт и сами да се сместите во продолжение на овој пасуш што ќе го пишува во историјата за македонскиот народ после 200-300 години или 200-300 прочки. Оти тоа нема никој да ви го прости. Направете го ова, затоа што мисламе дури од покруцијална важност од било какви идеи за економски спас на државата, за стандард на луна. Значи, тоа сме што сме. Сиромашни сме биле, сиромашни ќе останеме, затоа што ниту Европска Унија ќе не прими, ниту ќе се најде некоја, не знам, волшебно стапче, да ние преку ноќ станеме Швајцарија. Но мислам дека почетокот на закрепнување е ова. И не само ова. Оно што е другото потешко, како да се справите со организираниот криминал, кој што се знае кој го спроведува и кој е мастермајндот на цел организиран криминал во држава. А нив, без репресија, нема да може да ги совладате. Тоа е уште потешка задача ќе ви биде. Тогаш државата ќе треба да покаже дека е држава. Но прво треба да закрепне. Мора негде да се почне. Почнете од себе. Почнете така што ќе си го заштитите собствениот народ. Доста му беше понижување.